Домаќините и организаторите на третиот фудбалски турнир Свети Атанаси Велики, екипата на Младост Тошев, победници на третиот фудбалски турнир кој вчера се одржа во спортската сала во Основното училиште Крсте Петков Мисирков во Оризари. Во финалниот натпревар играа фудбалските екипи на Фудбал Старс и домаќините Младост Тошев, каде во неизвесна игра на крајот победи екипата од Оризари. На крајот од турнирот организаторите доделија дипломи за најдобрите играчи на овогодишниот трети турнир. Јас се викам Андреј Стојменов, играм скоро една година фудбал. На овој натпревар добив една диплома и дадов пет гола. Јас се викам Стефан Момчилов и многу сум задоволен од екипата и добив диплома за најдобар играч и дадов три гола. На годинешниот турнир, покрај домаќините Фудбалска академија Младост Тошев, учествуваа екипите на Фудбал Старс Кочани, Слога 1934 Виница и Каменица САС од Македонска Каменица. Право на учество имаа екипи од генерациите 2007, 2008, 2010 година.